Здраво за сите оние кои овој момент се наоѓаат пред своите телевизори и ја гледаат. Која емисија, Стефан? Супер звезда! Значи емисијата Супер звезда, да и пратиме бакнежи и да им мапнеме на оние кои што се разбудија ова утро и решија да ја гледаат својата омилена емисија. А тоа е Супер звезда. Денеска Супер звездите ве водат на едно многу интересно место. Сега каде се наоѓаме да ве прашам, знаете ли вие? Во Трговски! Значи се наоѓаме во центарот на градскиот трговски центар. Сте биле ли до сега тука во градски трговски центар? Некои биле, некои не биле. Интересно ли е тука да се оди да се шета? Што има во градскиот трговски центар да покажеме вака наоколу? Има значи продавници, има едни убави тетки тамо, веќе мафнема, они не ни мафтаат, има други тетки тамо, има многу продавници, значи кажавме, има бутици, има музички продавници, има сето она што им е потребно, значи на нашите родители кога сакаат додат во шопинг, ве носеле во шопинг до сега. И што ви купуваат најчесто кога одите во градски трговски центар? Играчки. Значи играчки, децата сепак сакаат играчки. Книги купуваат. Затоа сега одека јас ќе ви поставам едно интересно прашање. Зошто децата треба да одат во библиотека? Да читаат книги. Што да прават за да? Читаат книги децата да ги гледат во библиотека. Што треба да прават децата кога одат во видеотека? Да гледаат CD-ња, DVD, филмови и слично, така? Тоа е, значи, видеотека и CD-тека. А што треба да прават децата кога одат во игротека да ве слушна? Да игра! Впрочем, денеска дојдовме во градскиот трговски центар за да откриеме нешто ново и многу интересно. Тука од неодамна е отворена една прекрасна детска игротека која што се вика Петар Пан. Некои од супер звездите до сега биле тамо. Еве Стефан еден од нив кој што бил во игротеката Петар Пан. Како си помина ти, Стефан? Убаво и со мојата учителка и со девојками. И значи учителката и девојката и бевте во игротека и кажи ми како си помина таму. Убаво. Фати ли уште една девојка, имаш сега две или пак со едната си што имаш од претходно? Две. Сега има веќе две девојки. Дамјан, кон камерите да се завртиме, колку девојки имаш ти во моментов? Многу. Многу девојки, одиме да фатиме уште една плюс, значи сите тие работи, местото кај што децата сакаат да се дружат, местото кај што можат неограничено да играат, да лудуваат и да се забавуваат, се вика како Петар Петар Пани се наоѓа во градскиот трговски центар. Одиме да направиме пауза за реклами, а веднаш потоа се гледаме таму. Тргнуваме? 3-4. Одиме таму. Ајде по мене. Екипата на Супер звезда во моментов се наоѓа на терасата на градскиот трговски центар и тоа токму онаа тераса која што според мене е најубава и гледа на задниот дел, значи кон жена парк и кон собрание и камерата во моментов ви го покажува тоа. Од вртените скали кога се качувате директно, значи покрај стариот и прочуен до Обарчишко стоилко, доаѓаме точно на таа тераса кај што се наоѓа кој игротека ката? Петар Пан. Петар Пан, браво! Стефан, ти не донесе денес овде, така ли е? Да. Стефан даде иницијатива денеска да дојдеме и со дечињата да посетиме една игротека, а тоа го направивме зошто? Зошто токму Петар Пан, Стефан? Зашто јас ве поканив. А зошто токму во Петар Пан не покани денеска? Дека јас сум бил со моите другарчиња. Дали оваа игротека е добра, лоша, дали едно од најдобрите или не, што мислиш ти? Најдобра цица. Браво, Стефан. Ова е прекрасна реклама за игротеката во која што денеска дојдовме. Тоа е впрочем и нашиот спонзор игротеката Петар Пан во оваа емисија. Ќе кажеме здраво, живо и добродојде на Оле која денеска ќе ни биде домаќин во емисијата Супер звезда. Добродојде. Добродојде меѓу дечињата, како се чувствувате? Добро ја најдов, супер сте, супер си дечињава. Вие нонстоп Оле, значи имате дечиња овде во игротека, така да не е ништо вака прв пат да ти се случи. Така да, имаме дечиња, нонстоп на возраст од 2 години до 10-11.
Тоа е најчесто возраста на деца која што е потекува, која што е посетува вашите игротека. Игротека, да. Од прилика 6-7 години, 5, така. Еден куп прашања имавме овде, значи кој имаше пар прашања да видиме и кој сакаше нешто да постави прашање. Стефан ни даде прекрасна најава, ни објасни зошто дојавме тука, има и прашање. Повели кој е твоето прашање? Моето прашање е од кога постои Петар Пан. Да, јас пред некое време минував и во градски трговски центар, не приметив, а точно тука поминав и не видов дека воопшто има игротека, значи кога точно се направи оваа игротека, ова е по Бајаги Тазе. Да, па по Бајаги Тазе, значи ние постоиме од 1 април, значи точно за Маскимбало дента. Имавме отварање на игротеката Петар Пан. Дали е тоа овој Петар Пан овде кај што можем да го видам, еве го пред влезната врата, викат да парти стопи с 1000. Значи сите оние кои што сакаат журка, треба да застанат и да дојдат овде. Тој ли е Петар Пан? Тој е тој. Мене ме интересира дали дечињата знаат кој е Петар Пан. Драган, знаеш ли ти? Кој е Петар Пан? Ајде да видиме. Софи, знаеш ли кој е Петар Пан? Чи Драган знае? Драган, ќе ми кажеш кој е Петар Пан? Повели. Петар Пан е јунак од бајките. Еве, Драган знае, Петар Пан е јунак од бајките. Дали некој дома знае да му раскажувале приказни со Петар Пан, кате? Да. Значи сите го знаете Петар Пан. Зошто игротеката се вика Петар Пан, оле? Зошто го доби тоа име? Па затоа што ете направивме некои анализи со дечињава и одлучивме дека децата го сакаат тој лик и се одлучивме на таа варијанта пошто и нема нели сепак да се вика Петар Пан. Да, има деца да се сакаат многу јунаци, така меѓу сите нив Петар Пан беше фаворитот ниве. Беше фаворит од тие деца што направивме анализа, испадна некако како најголем фаворит и затоа и се одлучивме. Мене ми се допаѓа затоа што е многу интересно место каде што се наоѓа самава игротека. Ние уште не влеговме внатре, драги гледачи, малце ќе поседиме на терасата. Значи ритуалот е оние кои што доаѓаат, седнуваат на тераса, дечињата можат веќе да влезат внатре, родителите најчесто се овде. Да, родителите најчесто се овде, ка не случајно го одбравме ова место, каче, како што гледате посебно и на ќошот, на самиот трговски, гледа во зеленило, пријатно е, има убав амбиент и тоа. Например, кога шетаат родителите низ трговскиот центар и кога сакаат да отидат до шопинг да купат нешто, можат ли да ги остават децата овде? Вие работите секој ден, работите нонстоп или работите само по потреба за роден ден и слично? Не, значи работиме секој работен ден од 10 часот сабајле до 24 часот навечер, значи недела, имаме бебиситерство на час, значи работиме и чуваме дечиња, може слободно да се шетаат мајките, татковците да гледаат фудбал сега, нели? Да ги остават дечињата, работиме и за родендени прослави, забави и така. Јас, значи, колку што разбрав, игротеката Петар Пан, значи, работи секој работен и секој неработен ден. И, значи, има и бебиситерство, значи, може да се остави детенце на чување, а може и да се закаже и да се организира роден ден. Закажуваат ли роден ден? Закажува, да, иако сме релативно нови, до сега имаме солидна бројка на роден ден. Дали јас со моите годинки ќе можам да го славам мојот 34-ти роден ден за неколку дена од сега, јас треба да го прославам, значи, мојот вистински 34-ти роден ден, ќе може ли да го славам овде? Нема да можеме, за тебе ќе направиме исклучок, ќе може секако. Интересно е, значи, место интересна игротеката, ќе уживаат гледачите во оваа прекрасна емисија. Како ше ритуалот сега, например, дали суберзедите се расположени за едно сокче, например? Да! Кој сака да се напие сокче? Ja. После тоа ќе играме, Софи. Каде ќе играме? Директно во Петар Пан внатре. Одиме, значи, правиме журка, така? Ајде одиме, значи, сега по едно сокче, онака како ше и ритуалот, редот, а потоа одиме да скокаме и да играме внатре. Је! Ево, Стефан, повторно до мене. Стефан, што ти ова на главата? Капата од Петар Пан. Капата од Петар Пан, реги, гледачи, еве, а тука и точно се наоѓа на главата на Стефана. Ова во твојата рака што е? Покана за моето другарче Даниел. Покана за Даниел. Ова е, значи, кога се слави роден ден, вакви покани даваат во Петар Пан. Втор наш домакин во Петар Пан ќе ни биде Наташа. Наташа, здрави и добродојде во Супер Звезда. Како си? Добро, супер. Навикнати сте овдека со деца, така да гунгула нонстоп им Да, да. И не ни е досадно никогаш. Никогаш. По колку деца поминуваат дневно отприлика овде во игротеката Петар Пан? Па 30-40 минимум поминуваат во текот на денот, во зависност и дали има родендени. Ако има родендени, многу повеќе. Колку родендени обично се слават на ден?
Во работни денови обично 2-3 максимум, а во сабота и недела повеќе. Преку Значи, цел ден имаме. ме интересира токму каква понуда има во поглед на роден дените, што можат родителите да донесат од дома, што не, како може да се организира еден роден ден. Еве, јас мојот сакам стварно да го правам тука, што можам, дали можам, например, да си донесам торта? Во принцип, целата организација можеме ние да ја обавиме за родендените, меѓутоа во договор со родителите. Ако сакаат оние може да си донесат, меѓутоа можеме ние да им организираме се комплет од грицки сокчиња што им следува во принцип во пакетот. Пици, значи за возрастните, бидејќи на терасата се возрастните, може за нив исто да организираме храна, торта, се. Значи, возрастните најчесто си уживаат овдека на оваа прекрасна тераса, И децата си се внатре и родителите се мирни. а ги гледаат овде преку стакло дечињата кои што играат во натре, кои што рипаат, скокаат на сите страни, они уживаат, децата уживаат, сите уживаат и сите се раат едни од други. Децата не им сметаат на родителите, родителите не им пречат на децата и обратно. Ме интересира колку учини влезница овде кај вас, дали е тоа скапо нешто? Во понудата услуги, значи што нудиме се бебиситерство на саат и роден ден. Ај сега, например, за еден саат, јас кога би сакал Стефане вака да го донесам и да го оставам овде еден саат, колку тоа мене би ме чинело? Чини 100 денари еден час, со тоа што во тој еден час следува и жетон за флипер и сокче. Жетон за флипер, Стефан, дали играш ти флипер? Играм. Обожаваш да играш на флипер? Да. А има и сокче, реков. Да, сокче има во тие 100 денари. Доколку останат повеќе часови, тогаш им следува и ужинка. Значи, Без- во зависност од тоа што сака детето, им даваме ужинка. Значи има и ужинка. Стефан, ти сакаше нешто да прашаш? Сакам да ја прашам оваа таничка дали на крајот на часот ќе ни даде нас да играме флипер. И на часот ќе ви дадам да играте флипер, може? Ајде. Колку луѓе се грижат за децата во Петар Пан, значи колку луѓе го обавуваат тоа бебиситерство и колку луѓе ги пазат, внимаваат на децата и слично. Две девојки има со тоа што една имаме плюс што по потреба ја приклучуваме, кои што се значи со соодветно образование. Значи си имаат педагошка и се оспособени да можат да работат со децата, значи да ги анимираат, не само да стојат и да ги чуваат, туку баш ги анимираат децата, ги забавуваат, тука им прават игри и така. Какви игри најчесто играат децата овдека? Што све пред да влеземе и да откриеме да време една мала најава, што све децата може да очекуваат во игротеката Петар Пан? Обично се секогаш игри со надпревари. Значи се надпреваруваат, ги делат на групи и обично се игри со надпревар, па групата што победува добива награди и така. Така, дали сакате да се надпреваруваме денеска? Да! Има ли некој кој е расположен за надпревар? Ајде, кој ќе победува денес да видам да крене два прста горе? И има ли некој расположен да ја изгуби, Стефан, ти, например? Не. Нема расположени за губење, одиме сите да победиме, значи денеска имаме игри. Игротеката Петар Пан е отворена за нас, кој е спремен да одиме директно внатре да видиме што се случува. Расположени сте? Ајде, ако сме расположени, одиме директно да видиме Петар Пан, да видиме за каква игротека станува збор, драги гледачи. Влегуваме внатре. Се наоѓаме во прекрасниот амбиент и атмосфера на игротеката Петар Пан во градскиот Древски центар. Еве овдека, баш вака како што се наоѓам, драги гледачи, во овој прекрасен базен со овие најубави топчиња на целиот свет, од какви што сум сонувал од секогаш да имам најмногу на светот, значи се чувствувам толку многу убаво и дури ми падна жал што пораснав. Се чувствуваш ли исто така и ти? Да, се чувствам супер и топките се специјално, значи одбрани, не случајно, заради да им е удобно и на децата и ради безбедност. Истински, значи, топчињата се толку прекрасни да можат секако, значи, да ги удираат дечињата, а да не можат да им повредат и да им направат ништо. Уживаат ли децата во овој базен да се топки? Обожаваат да лежат, значи тука кога се спуштат од лизгалката, они не можеме да ги извадиме од натре, едноставно уживаат многу кога се натре во базенот. Освен тоа што дечињата играат овде, играте ли и вие дел од вработените и персоналот овде кој што е задолжен за надзор на децата? Понекогаш, а не ретко се случува и родителите да влезат и со нивните деца, па и они као може ли да се пуштиме, може па и во топките. Дали некој родител да се пуштил на глава овдека по лизгалка? Не, на глава не има, меѓутоа со децата има, да. Освен тоа што овдека, значи, се наоѓа овој дел, првиот дел гледам од другата страна и сала која што е за родендени. Значи, игротеката е составена од два дела. Да, составено е два дела, значи овој дел е да се анимираат децата, во другиот дел имаме PlayStation и диско караоке правиме за родендени, значи така има два микрофона, децата знаеме сакаат да пеат. Таму име направено малце потемен амбиент со црвени и жолти светла и
да пеат, да играат, тоа. Ево го Стефан, тој од кај дојде Стефан сега ти? Од лизгалката. Од лизгалката, еве е Кате, еве е Кате мафни им на гледачите што се гледаат во овој момент, пратим многу бакнежи. Кате, дали ти уживаш овде? Да. Ама, значи, искрено да ми кажеш дали вистински уживаш? Да. Дали волку си уживала на некое друго место до сега? Не. Браво, Кате. А ти, Стефан, кажи ми сега, твојата прва девојка, дали гледаш овој многу битен момент, значи, твојата прва девојка ја фати во ова игротека, така беше? Каде точно ја фати твојата прва девојка? По лизгалка. Значи, токму на овие лизгалки овде што ги гледаме од позади, малку простор само Драган да може да се симне, на која лизгалка ја фати, на црвената или на сината? На црвена. На црвената, она како се пушташе, нормално или на глава? Нормално. А ти како се пушташе? Глава. И ја воодушеви, значи, со твоето однесување, она што рече, Стефан, сакам да ми бидеш? Ништо не рече. Ти рече? Не. И како испадна сега да бидете вие дечко и девојка? Ама Те грабна за раката, фати? не. Првиот пат сега девојката од граденка си отида, а сега си имам друга. А Стефан каже за втората, драги гледачи, лудница и журка. Дамјан, ела вамо влези, значи ти кај мене да те прашам. Дали ти уживаш овдека во игротеката? Да. Која е твојата омилена игра? Кажи им на гледачите да знаат. PlayStation. PlayStation или PlayStation? PlayStation, Дамјан обожава PlayStation. А да го видиме сега овој јунак овдека да влезе брзо внатре овдека до мене. Да ми кажеш ти како се вика, злато? Јас се викам Симон. Абе, кај си бе Симон да пукне, Симон бе, чекај бе посилно. На кого си волку ти силен, на тато или на мама? На тато. А на кого си волку убав? На брат ми. На брат ме е толку убав. Кој ти е брат? Немања. Немања, да му пратиме бакнежи кон камерите, си има многу бакнежи за твојот брат Немања, за мама и за тато. Која е твојата омилена игра овдека во игротеката Петар Пан? Фудбал. Значи ти најмногу сакаш да играш фудбал. Да. За кого навиваш во меѓувреме да ми кажеш? Навиваш ли за некој тим? За Хрватска. За Хрватска навија, браво Симон, да си ми жив и здрав. Ајде сега одиме да бркаме женски, а да видам оваа девојка овдека што ми доесе по лизгалкава се вика како? Фросина. Фросина, која е твојата омилена игра во Петар Пан? Лизгање. Значи ти сакаш многу да се лизгаш, супер. Ајде да ми кажеш сега Оле, какви све игри можат да им се понудат овде на дечињата? Кои се игри ги има во Петар Пан? Значи, покрај тоа што имаме флипери, има PlayStation, значи има овај куќата со активности, односно лизгалката. Имаме фудбал, фудбал за децава, значи имаме кош, караоке правиме, има разни кукли, играчки, имаме кујна, доктор. И доктор има? Доктор има, да. Има нека докторка како за мене, докторка некоја например? Ќе најдеме. Ќе најде највеќија докторката. Ајде сега вака да видиме. Гледам овде еден прекрасен аквариум. Ги чувате овие риби овдека за украс, за правење супа или за што? Ги чуваме за украс. Децата многу сакаат риби. Ги сака, да, и јас исто. Значи, еден вид хоби на игротеката. Хобите на игротеката и значи еден елемент и препознатлив знак, овој прекрасен и многу голем убав аквариум кој што се наоѓа тука во центарот на игротеката и е видлив од сите страни. Добро, ајде сега одиме да ги покажеме игрите. Уште еднаш кога камерата нека дојде по мене, ќе направиме мала пауза, потоа ќе ги презентираме сите игри една по една, ќе се забавуваме заедно со дечињата да видиме дали они вистински уживаат или се преправаат Софи или уживаат. Уживаат, еве Софи вели дека уживаат, да видиме дали Софија во право или не, ќе откриеме за неколку минути, одиме со кратка пауза, а потоа се враќаме пак овдека во игротеката Петар Пан.
Еве Драган има нешто кај него држи во рацете. Драган, што е тоа? Магаре. Ова е жолто магаре, а ова моето, каква магаре е, Драган? Црвено. Жолто и црвено магаре, прекрасни две магариња. Чиво магаре е ова, оле? На Шрек. Ова е магарето на Шрек, значи во неколку бои. Ти ми кажа, Драган, дека имаш ваква дома? Сиво. Ама на сиво удирал, ја се маце така поотворен и летен дизајн на магариња се жолто и црвено. Помало. Твоето е помало. Добро, а што го раниш, Драган? Ништо не ми е вистинско играчка ми. А, како играчка е, добро, ја мислев да не ти шета у двор. Оле, еве ги игрите, значи овде кажавме дека целиот под овдека е направен да биде софт, односно да биде мек, да биде заштитен со сите стандарди, сите светски нишани и сите прописи кои што законите ги налагаат за децата да се чувствуваат крајно безбедно овде, така ли? Да, така, баш така е направено, значи од еко кожа, значи доле е сунгер и е многу удобно пред се за газење и за безбедноста на децата. Значи може дури да се падне и од повисоко, нема Да, никаков нема проблем. никаков проблем. Дебелината одговара, значи се е направено според прописи баш онака како што треба да биде за нивна безбедност. Ме интересира и зошто се овие овдека, например, ставани мрежи и некои си такви работи. За заштита на децата, значи таа мрежа исто специјално е одбрана, значи да не е гребе, да не е значи опасна за децата, за нивна сигурност. Нема ниту оштра ивица некаде и сите огради што ги гледаме, ве сите држачи. Нема се е тоа обложен со специјален сунгер, значи да падне некаде да се удри, да нема никаква опасност. Значи човек да сака со сила, нема каде да скрши глава овдека, ептан да сака и да се заинати, нема начин тоа да го стори. Нема. Добро, значи децата овде освен што играат, значи што се забавуваат, што друго може да прават? Може да цртаат, да бојат, значи да си пеат песнички, како што реков, да играат значи на PlayStation, на флипери. Ги пуштате детските фестивали, овде постојано се слушаат детски песни. Обавезно, значи се слуша Супер Звезда. Не им пуштате народна музика, Оропа некогаш? Никогаш. Дека Драган, сакаш ли ти некоја народна песна да ти пуштиме во моментов? Не. Не, Драган, не сака, значи одиме строго со детска, забавна, Детска модерна музика. забавна понекогаш ги бараат, значи Тоше Проевски, евентуално Ламбе и та. Значи си сакаат и Тоше и Ламбе си Да. ги сакаат. Имате ли некој од нив тука да ви дојде на гости? Сега за сега не сме имале, меѓутоа Ептен сте тазе. Ептен сме тазе, да, ќе биде за брзо време и тоа. Значи ќе има и нека гостин да дојде има овдека да... гостин, да, сега и тоа наредната недела, само не откривам кој е. Нека дојдат ќе видат. Уште еднаш кога ги покажеме рибите, аквариумот ме интересира зошто е ваков чуден Шанков. Затоа што е направен по принцип на бродот, значи на Петар Пан, и затоа и не случајно, значи да наликува на брод и да потсеќа нели на море и на Петар Пан, Капитан Кук и така. Браво, прекрасно. Децата имаат на располагање широк избор на вода, на сокови, на негазирани пијалоци, сето тоа што не го сакаат. Значи за децата се служи фруктал сокови, значи 100% сокови и горска вода, онаа јуниор горска вода што е специјално наменета нели за децата, за помладите. А така да, онаа која што беше вистински произведена со таа намена. Да, А родителите пијат ли кафе? пијат. А им расте ли опашка на нив? На нив не им расте опашка. Јако мала еднашка испив многу кафе, од тоа на мајка ми кафето брцав со прстот и после ми порасна опашка и ме носеа после на доктор да ми ја сечат и многу ме болеше, ја до ден денес не пијам кафе. Лажеш. Не пијам кафе. Вистински ги проверим, одиме сега да пробаме, да видите дека ја пијам чај. Имаме и убав чај, може, значи чај место кафе. Добро. Ајде сега да видиме уште малку да продолжиме со играњето, да видиме какви све услуги ни нуди игротеката Петар Пан. А потоа ќе продолжиме со разговор. Баш. А окей, ќе одиме значи потоа во салата за роден ден, одиме таму. Така, да. Окей, ајде, одиме да направиме журка. Сега се наоѓаме во една прекрасна просторија. Ова е местото за што? Знаете ли за што е ова место? Ајде, која супер звезда знае ова место за што се користи? Стефан, ти знаеш све денеска, повели? Ова место е за правење журка и за играње. За играње оро? Не. А што си игра овдека? Караоке. На караоке. Вистински ли е ова просторија за журки и за караоке? Да, вистински и на крај тортата за славеникот. Значи, На роден ден. овдека може и роден ден да се слави, Наташа, точно? Да, И вашите роден дени тука се ги славите? тука да. Доротеја Само што сака? го славевме на Олгап сега. Да, пред само што го некој ден. славите. Стварно, и ти наполни 12, 13, колку? 15. 15 години, браво, Золе. Доротеја, дојди вамо злато. Ти што сакаш да прашаш? Здраво, јас сум Доротеја Кипровски, сакам да прашам што добиваат децата
што слават роден ден. Значи добиваат ли овде нешто децата што слават роден ден или им земате на нив или им давате? Добиваат нешто? Не им даваме, значи освен што даваме значи од игротеката грицки за децата сокчиња, на крај на секој дете им даваме и боенка, жетони за флипер им даваме значи во текот на роден денот, по една боенка за спомен од нас. Значи ова е местото каде што они можат да седат да слават роден ден. Од прилика вака се собираат овде на овие купички собираат. Од прилика вака, некако маци, доколку се повеќе деца, значи поголем простор се одвојува, тоа е тоа. А родителите, значи повторно, оние кои што се наоѓаат на терасата или кои што се внатре во игротеката, можат низ овој прекрасен и голем прозор да имаат увид што се случува, играат, не играат, добри се, не се добри. Плачат ли понекогаш децата тука? До сега многу ретко, скоро не се десило да плаче некој дете да сака да си оди, мислам плачат кога треба да ги земат. Значи најчесто се плаче кога треба да одиме дома. Плачеше ли некој од суперзвезда овде денеска? Не. Такви имавме? Не. Дали убаво се забавувавте? Да. Ај сега да крене рака оној што најубаво си помина вистински што смета дека овој ден му е еден од најубавите денови во неговиот живот. Како помина ти, Дамјан? Супер. А ти како помина, кажи ми, Софи? Супер. Ето сите со полна устава е фала денеска. Ти? Најсупер. Најсупер. Како помина Теди? Супер. Доротеја? Супер. А како помина Кате, да ја видам? Најбава. Најубава на целиот свет. Пак нешто за догледачите кои што не гледаат во овој момент. И значи што да им кажеме дека сите оние кои што сакаат и наумиле да отидат да си поминат убаво со своите малечки принцови и принцези, можат тоа да го сторат каде? Во најдобрата игротека која се вика Петар Пан и се наоѓа на Градскиот трговски центар. на први спрат по вртените скали од кој Чичко Стоилка од таа страна гледано, или кога се влегуваат директно, значи од главниот влез кој што доаѓа, кој што води од плоштадот. Така, да. Веднаш по првите скали, па вртиме на десно и доаѓаме во првиот пасаж во игротеката Петар Пан. Прекрасно место. Доаѓаат ли многу деца овдека? Доаѓа, да. Се повеќе и повеќе. Направивме убава журка, направивме овдека со суперзвездите. Како сте задоволни од нашата посета? Супер, стварно се супер, одличен и мислам дека и они убаво се помина. Инаку Наташа ме интересира да ми каже, значи деца на која возраст најчесто доаѓаат овде, за која возраст е предвидена оваа прекрасна игротека? Предвидено е од 2 до 10 години, со тоа што и помали од 2 години примаме со родител. Значи доколку е родителот? Доколку е родителот, да. Под надзор барем првите неколку пати за да видиме како ќе се адаптира детето. А оние што се повозрастни од 2 години нагоре, може родителот комотно да ги остави? Да, да ги остави, нормално земаме податоци од родителот, по случај да не сака детето или да сака да си оди, тогаш ги контактираме, што не се случува во принцип. Значи во тој случај да може да се јавите и да го повикате родителот. Има ли такви случувања? До сега не се надевам, нема да имаме ни понатаму. Да, не ни сакаат да си одат. Добро, ајде да видам што сакаат да кажат суперзвездите, на која игра му беше најумилена да видиме? Дамјан ќе каже, Дамјан, ти на што си поминувал со тоа топчињата? Ги истапа сите денеска, Дамјан, драги гледачи, сите ги тебе беше. Дојди каде, дојди вама злато. Кажи тебе што ти беше најубаво. Со лизгалките. Кате му си помина со лизгалките, Стефан со. Со се. А Доротеја денеска имаше тепачка за лулашката. Да. Со кого се степавте за лулашка? Со Ана. Ајде сега да се баците двете, да се гушнат Ана и Доротеја, што се тепаа за лулашката. Двете многу сакате лулашка. Да. Инаку вие си се тепате и карате секој ден. Да. Бидејќи сте братучетки и живеете една до друга. Така, ајде да видам сега како помина Софи. Супер. Која беше твојата омилена играчка денеска, Софи? Лизгалката и топчињата. Оваа згодна женска овдека, како се вика? Анастасија. Анастасија, која игра денес ти се допадна најмногу? Луляшката. Љашката, оваа женска до тебе, како се вика? Ива. Ива, ти што најмногу сакаше денеска? Исто е јашката. Браво, има премногу играчки, дали во иднина има да намера игротеката Петар Пан да донесе и некои нови работи? Обавезно тоа, значи ние концептот секој месец, еве сега, значи на почетокот на месецот донесовме 3 нови играчки и во следниот, значи секој месец ги обновуваме играчките, допол направиме прилика доаѓа на месец ден. Значи да оние што пиле и сакаат да дојдат повторно, при секое доаѓање може да начекаат нешто ново. Да, во секој Значи случај. амбиентот е ист, локацијата е таа, игротека Петар Пан, градски трговски центар, први спрат, а нон-стоп има нови играчки. Да. Спремни ли сте овде да направиме сега една луда журка и забава? Да! Значи како се договоривме? Рековме ќе играме джингрлака или ќе пуштаме што? Народна или забавна музика? Ајде да видиме, значи, оние дечиња кои што доаѓаат овде, кои што се забавуваат, кои што ги слават своите родендени, какви торти добиваат. Ке имаме ли торта денеска тука?
Ајде еден голем аплауз за игротеката Петар Пан. Значи, драги супер звездички, сите оние кои што гледаат емисијата Супер звезда, значи во моментов дојде време да ја презентираме, значи, тортата која што беше изненадување за оваа емисија. Еве доаѓаат полеката њерчињата, доаѓа и тортата овдека. Како се вика оваа згодна девојка која што доаѓа со тортата? Сузе. Сузе е тука, значи секогаш? Сузе е дивна, да. Сузе и дивна, они овдека си работат со дечињата, ги пречекуваат, значи сите кои што гледаат овдека, освен значи што можат да Оле и Наташа да ги сретнат, ќе ги сретнат и Сузе и дивна, они се тука задолжени за дечињата, за журките, за забавите. Значи задолжени се пред се, значи за чувањето за децата, кога има роден ден, значи се организираат игри за тортата, така. Браво, ајде да видиме сега Суза со тортата, еве имаме и некои свикички. Еве, значи супер звездите едва дочека да се донесе тортата и веќе со прстите вкусуваат. Каков е вкусот, Софи? Много. Што ти се свија повеќе, ова плавото или ова зеленото, Стефан? Мене зелена. Ти поиш да зелено јадеш. Има едно жолто од страна, јас ќе го пробам вака да гледачи да видиме за што поточно станува збор. Значи редовно сите оние кои што доаѓаат овде вака се сладат. Да. Торти секој ден летаат овдека во играта вака. Ден многу поголеми. По колку торти поминуваат на ден тука? Па 2 минути. 2 минимум, 3-4, така значи е оптимум. Па зошто не викате? На торти? Па на торти. Кој сака друг да јаде торта? Кој е расположен да јаде торта секој ден? Што треба да прават тие што сакаат торта секој ден? Да дојдат да не посетат, да закажат роден ден. И ги играме, и ги лудуваме, и ги кркаме торти во Петар Пан. Епа, ајде, тогаш чекам сега музика, рацете горе, 3-4, јеј, јадеме торта! Денеска какви моменти имавме? Срекни, тажни, какви? Срекни, убави, весели моменти, драги гледачи. Еден тажан момент ни остана да ви го презентираме за крај, а тоа е овој момент сега кога треба да одиме каде? Значи, дојде моментот кога треба да си одиме, бидејќи нашите родители не чекаат. Прашуваат каде сме, колку часа сме тука веќе? 3-4 часа? Да. И мораме да одиме дома. Кој сака да си оди дома? Не сакаш? Стефан, ти ќе одиш? Доротеја, Софи? Значи, никој не оди дома. Сакам. Како Стефан? Цел ден сакам. Стефан цел ден сака да си игра. Но сепак работата е таква да веќе супер звездите мора да се пакуваат и да ја завршиме оваа емисија. Децата стално вака велат? Секогаш. Неголем проблем е одење дома? Да, и со плачење. И како успевате да излезете на крај и со нив утредента доаѓаат пак, значи? Да, доаѓа, даваме топчиња. Некако едва. Со торти, со пијалоци, со све, ги правиме да бидат срекни, некако да забораат на моментот кога треба да додат, утредента се тешиме пак. Во секој случај, ајде да кажеме како си поминавме денеска овдека. Стефан, ти со научарите 3-4 брзо кажи на гледачите. Убава. Значи лудница, ти Злато? Убава. Паника беше денеска? Да. Како ти се допадна тебе, Катја? Убава. Ива? Убава. Значи, замерки некој имаше? Треба нешто да направат Петар Пан за бидат подобри или најдобри? Најдобри. Многу бакнеши, ајде брзо да си ги гуштеме. Наташа и да ја гуштеме. Оле, сите, секако да си гуштеме, да им кажеме дека многу ги бацуваме, многу ги сакаме. Ви благодариме многу што ни дозволивте денеска да дојдеме кај вас, што не поканивте ви воедно. Ја мислам дека направивме една убава емисија и им покажавме на сите оние кои што вистински сакаат да го најдат рајот и царството за сите деца, дека тоа се наоѓа во градски трговски центар и се вика како? Петар Пан. Петар Пан. Фала ви што еднаш многу. Фала и на вас и се надевам дека ќе ни дојдете пак. Ќе дојдеме пак, да сте живи и здрави. Оле, се гледаме повторно. Ние сега не само што дојдовме еднаш као ова е почеток на сите наши наредни доаѓања кои што ќе ги има безброј, се надевам.
се надеваме и ние слободно за сите супер звезди, вратата е секојаш отворена. Фала ви многу. Сега се договоривме дека мојот следен роденден ќе го славам тука. Договорено. Се Мајка гледаме. ти да дојде термин да закаже. Готово, мајка ми ќе дојде да сакаше термин. Се гледаме 24 јули на најпрекрасната тераса на градскиот трговски центар, која што гледа на кај собрание, игротеката Петар Пан. Јасно. Фала, пријатно до гледање. Чао, чао. А вие, драги гледачи, се гледаме со вас следната сабота во 10 часот на Канал 5 телевизија. Поздрав, чао, гушкање до гледање. Чао, чао, чао.